За околу 2000 бруцоши и 18.000 студенти заврши летниот одмор. Почна новата студиска година. Нејзиниот старт најголема возбуда им донесе на оние на кои ова им е прв студентски час. Како академски граѓанин за прв ден се чувствувам многу возбудено, а исто така ми дава нови желби за нови знаења, за наука. Се надеваме дека овој ден ќе ни донесе многу среќа и многу знаење истовремено, поради тоа што ние веќе сме академски граѓани и треба да помагаме на овој свет. Дека денес ни почнува нова етапа од животот. Па ќе запознаеш нови луѓе, ново место. Иако стартот на студиската година не им е новина, возбуда се чувствуваше и кај професорите, но и задоволство од бројот на запишани студенти. Веќе осма година по ред Правниот факултет ги отвара вратите за новите бруцоши. Сме задоволни како колектив и од она што значи успех од средното образование на студентите кои се имаат запишано на Правниот факултет. Тоа значи дека солидни студенти имаме оваа година како и минатите години и тоа значи дека проодноста ќе биде на студентите поголема. А ирлија работа на сите им посака заменик министерот за образование. Честитам на сите ново запишани студенти, на сите универзитети во Република Македонија, но и на постојните, уште поуспешна година во реализацијата на своите наставни програми, нормално подобри оценки и совладување на материјата и нормално поголем успех во целокупното нивно функционирање и секако на оние кои што се во завршните години од студирањето полесен пристап до нови работни места. А каде всушност дошле и што можат да очекуваат на новите студенти, им кажа ректорот. Квалитетна настава и работа со студентите за да добијат добро образование, да се снајдат во животот и да добијат квалитетни работни места потоа, по завршувањето на образованието. И мислам дека студентите ќе бидат задоволни со она што се случува на нашиот универзитет. Пред себе, Штипскиот универзитет има предизвик што се вика нова академска година. Зад себе 20.000 студенти, 3000 со формализирани додипломски студии, 366 кои овде магистрирале и 10 кои на УГД докторирале. Успешен старт на новата академска година на студентите и професорите им посака штипскиот градоначалник. Почетокот на новата студиска година означува прием на нови знаења, нови искуства, нова практична работа и многу нови успеси. И нека сето тоа резултира со трајна надградба што ќе ви биде постојан водич во трасирањето на патот до вашите лични и професионални достигнувања. Ние како општина сме секогаш подготвени да ги поддржуваме вашите креативни предлози и идеи, а со нашите проекти се трудиме да го издигнеме нашиот универзитетски град Штип во уште попросперитетен центар во источно-планскиот регион. Стои во честитката од градоначалникот Захариев.